Медицински апарати ќе добијат и болниците чија реконструкција е веќе почната, а ги истакна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на последната пресконференција. Ќе се гради нов современ ургентен хируршки центар за потребите на општата болница во Куманово, со што ќе се обединат интернистичките и хируршките ургентни амбуланти, а во објектот се планира да биде поставен и апарат за компјутерска томографија. Корист ќе имаат голем број пациенти од Куманово и од поширокиот регион. Имајќи в предвид дека кон општата болница Куманово гравитираат над 200.000 жители од оваа општина и околината. Рокот за реализација е првиот квартал на 2018. Општата болница во Куманово, како дел од проектот за набавка на 3700 апарати, ќе добие 157 нови, во вредност од 900.000 евра. Два апарати за анестезија, дигитален рентген апарат, апарат за екографија со три сонди, оперативен микроскоп, се само дел од медицинските апарати кои ќе се набават во оваа болница. Дополнително продолжува работата на еден од најголемите проекти во историјата на македонскиот здравствен систем, а тоа е изградбата на клиничката болница во Штип. Капацитетот на новата клиничка болница ќе изнесува 354 болнички кревети, од кои 300 болнички кревети ќе бидат сместени во новиот болнички објект. Бенефит ќе имаат над 200.000 жители од источниот регион на Македонија. Рентген апарат за Скопје со ТВ ланец, преносен рентген апарат, четири апарати за механичко миење на инструменти и за испитување на тумор маркери е дел од опремата во клиничката болница во Штип. Се започна и со реновирање и адаптација на објектот на специјалната болница Свети Еразмо, со што е опфатено и преселување на Заводот за кардиоваскуларни заболувања, операционен стол, болнички кревети, хируршки инструменти, се само дел од опремата која ќе биде набавена во Свети Еразмо. Во тек се и градежни работи за дооформување и адаптација на постојниот болнички објект на Општата болница Струмица. Од оваа инвестиција корист ќе имаат над 230.000 жители од регионот на Радовиш, Валандово, Дојран, Богданци, Пехчево, Берово. Инвестицијата е во вредност од 257 милиони денари. Фако апарат за операција на катаракта, машина за миење и дезинфекција на хируршки инструменти пред стерилизација, апарат за екографија со две сонди, се дел од апаратите во Општата болница во Струмица. Во завршна фаза е и реновирањето и адаптацијата на објектот на Општата болница во Прилеп, во вредност од 70 милиони денари. Ова е прва комплетна реконструкција на болницата од 1980 година, од која бенефит ќе имаат околу 120.000 жители.